Општина Штип интензивно го реализира планот за обнова, реконструкција и адаптација на улици во повеќе населби од градот. Градежните машини денеска беа на улицата Коле Неделковски. Серијата на реконструкции и адаптации на улици во Штип продолжува. Денеска на репертоарот е улицата Коле Неделковски во населбата Блок 70, популарна помеѓу штипјани, позната како населба Леваци. На ова граѓаните чекаат дури повеќе од 5 години. И денеска нормално тие се задоволни од она што на крајот на криштата е веќе и исполнето. Се асфалтираше улицата Коле Неделковски. Граѓаните се задоволни од новиот лик на улицата кој го чекаа долги години. Да, требаше, многу години не беше направено. И алал да му е на градоначалникот што вака праве се работи. Градежниот зафат на оваа улица е во должина од 2300 метри и чини 1,5 милион денари.